Почна реконструкцијата на регионалниот пат од село Бигла до Виница. Во моментов се работи на подготовка на коловозот за асфалтирање. Планирано е да се асфалтираат 2,4 километри од селото до Делчевската страна, пошто работите ќе продолжат за асфалтирање на уште 4,6 километри од Виничка страна. Според проектот, предвидена е изградба на коловоз со ширина од 5 метри, банкините од двете страни на коловозот, како и изградба на одводни канали. Вредноста на овој патен правец е 52 милиони денари, од кои 30 милиони денари е на територија на општина Виница, 22 милиони денари на општина Делчево. Се надеваме дека во наредните три-четири месеци овој патен правец ќе биде целосно завршен и жителите на општина, посебно на општина Делчево и општина Виница, ќе бидат задоволни. Досега на оваа делница веќе е направена реконструкција на околу 2 километри од Делчевската страна и 2 километри на Виничка територија. Огромно значење овој патен правец, како алтернативен патен правец на патниот правец Делчево Кочани, заради одроните кои што постојат на тој патен правец. Меѓутоа, ние ќе бараме и генерално решение од Владата на Република Македонија за евентуално автопат или брз пат се до границата со Република Бугарија. Реконструкција на овој патен правец овдешните жители бараа со години. Тој пат не е само за нас, за двете општини, Виница, Делчево. Многу поблизу е. Треба да се прошири, да се направи убаво. Конечно се сети некој. Многу дупки беше, ја го, колите си расипаваме. По тој пат лош. Тоа е добра идеја. Да. Стварно е расипан. Сега не знаеме кој го држи, дали Делчево, дали Виница. Под Виница припаѓа, али мора да се направи. За да може барем ово да биде тука чисто, па после ово Кочани, Каменица да го оправат. Во најскоро време ќе започне и реконструкцијата на патот А3 во должина од 5 километри, кој опфаќа реконструкција на булеварот Македонија до селото Ѕвегор. Оваа реконструкција е влезена во програмата на јавното претпријатие за државни патишта. Исто така, ќе се реконструираат и 15 километри од патниот правец Делчево-Пехчево.